акта и на функцијата и воопшто општата представа за личноста на директорот на УБК произвела едно безпоговорно постапување на полицијските службеници и сервилна покорност на неговите наредби, вклучително и на оние наредби како што е ова, со која што директно се напаѓа човековото достоинство. Така, истиот ден, во времето на лишување од слобода, од 14:30 до 16 часот на паркингот пред ресторан Воденица, во Скопје, без да постои било каков отпор од страна на Љубе Бошковски, употребиле сила и закана. Испротивно на уредбата за употреба на средства на присуда и огнено оружје, ги пречекориле законските овластувања за употреба на средства на присуда. Притоа, второосомничениот, кој бил командант на единицата Алфи, со зборовите «Легнете го на земја да се апси, легни го доле», издал наредба за начинот на реализација на апсењето. Пошто трето, четврто, пето, шесто и седмо осумничениот употребиле прекумерна физичка сила, насилно го легнале на земја, удирајќи го оштетениот од Бошковски по мозъка и држејќи го за рацете. Истите го малтретирале, застрашувале и навредувале со зборовите. Шефот ми рече, 8 години затвор ме ти бега. Нека лежи ѓубрето. Ајде сега нека лае против шефот. Пичка ти материна, ти дојде моментот. Дојде моментот да се реваншира, да ти јавам жената. И други вулгарни зборови и пцовки спрема неговата мајка, сопруга и деца. А во тој момент пред осумничениот му го ставили пиштолот на левиот образ, упатувајќи му ги зборовите: „Бел ден да не видиш.“